Дојде крајот на фабриката на Ауди во Белгија, откако се исцрпија сите опции за спас и не се успеа да се најде купувач за неа. Ауди ќе ја затвори. Лошите вести, кои со месеци висеа над судбините на 3000 работници, ги соопшти портпаролот на компанијата, кој кажа дека последниот ден од февруари ќе биде и последен кога од монтажните ленти ќе излегуваат автомобили, пошто машините ќе бидат конзервирани. Велејќи дека друга алтернатива нема, тој посочи дека болната одлука била одложувана доста време со надеж дека нешто добро ќе се случи. Последните погледи беа насочени кон кинескиот НИО, за кој се знае дека има во план отворање производствени погони во Европа, но тоа беше брзо демантирано. Тогаш се појави и веста дека за судбината на фабриката било разговарано со дури 26 потенцијални инвеститори, но безуспешно, за што, како главна причина, се наведуваат недостатокот на програми за згрижување на работниците и одржливи планови за иднината. Се бараше и начин за нејзина алтернативна употреба во рамките на Volkswagen групата наместо за производство на возила, но и тоа не вроди со плод. Оваа фабрика, чии корени датираат 75 години наназад, има плодна историја. Од нејзините погони излегуваа најпопуларните модели на Volkswagen, како што се Polo, Golf и Passat, некогаш и по 200.000 возила годишно. Сега е место на раѓање на електричниот Audi Q8 e-tron, чија нова генерација се очекува да се произведува во Мексико.